Државниот пазарен инспекторат го затвори градскиот базен во Виница, каде што викендов се одржа забава на која присуствуваа голем број на посетители и не беа почитувани протоколите за работа и мерките за заштита. Од ДПИ потврдија дека базенот ќе биде затворен во наредните 10 дена, а против собствениците е поднесена кривична пријава. Од инспекторатот соопштија дека денеска, но и во наредните денови ќе продолжат средбите на тимови составени од раководители на одделенија инспектори со угостителите и собственици на објекти каде што во минатото се одржуваа забави, свадби и прослави, за да ги предупредат дека не смеат да организираат настани со голем број на гости. Средбите се сметаат како опомена, неколку пати јавно соопштивме, доколку излеземе на терен следува автоматско затворање во период од 10 до 30 дена и кривична пријава по член 206 од Кривичниот законик. Во тек е изготвување на нови протоколи за работа кои ќе им се достават на собствениците на објекти за свадби и ноќните клубови кои дотогаш треба да останат затворени. Од инспекторатот вела дека контролите во кафеаните, рестораните и кафулињата ќе продолжат, а ќе се проверува бројот на гости и евентуалното прекршување на работното време. Од утре дополнителни тимови ќе бидат испратени во Охрид и Струга, а во наредните денови и во Тетово и Гостивар. На терен инспекторите често наидуваат на притисоци и закани, па затоа е воведена праксата да се испраќаат од други градови. Таков беше случајот со клубот Калипсо во Прилеп, кој требаше да биде контролиран од инспектори од Битола, но некој им дојавил на собствениците кои успеа да го затворат пред тие да пристигнат, што според директорот Пауновски не е ретка појава. Сепак, Прилепското обвинителство под допрен глас отвори предмет за клубот Калипсо. Новина е тоа што од инспекторатот сега ќе ги следат информациите преку социјалните мрежи, каде што се објавуваат слики и видеа за да може побрзо и поефикасно да действува. Во случаите кога вакви настани се организирани на приватен имот, од инспекторатот ќе го алармираат МВР.